Почнав со клавирот и добро ми одеше, окей, сето тоа се прилагодив, ама вика да бара жртва. И на најмали години бара жртва, не можеш, мораш да се посветиш ако некако треба да го трасираш патот посериозно. Ма не бев некако заинтересиран и си врви времето, јас веќе растам, ама некако навлегувам во музиката веќе природно. И јас му викам на татко ми: „Слушај, јас му викам кларинет веќе свирам.“ Се тој се смее, да, седи, вика, завршена е таа приказна, не си игра играчки, готово, нема. Немав ни една поддршка. Ни една од никој, воопшто. Беше тешко, беше тежок проект сето тоа, не само за мене, и за останатите луѓе околу мене. Голем маж, млачи дома се, и се нервира, стојам дома. „Чекај, вика, вади кларинетот. Зем, дај, вика, да те видам, вака, шо сурат ќе бидиш со кларинет, да видам.“ Дали ти одговара? Расплачен целиот со кларинетот, абе немав ни дувнато до тоа. „Слушај, вика, сега треба да ми даеш мене ветување овде како пред Господ. Ова и ова треба да го правиш. Треба за 2,5 години, три, да излезеш на натпревар, треба да ги стигнеш овие, ми вика, сите што свират децата, треба да излезеш на натпревар, кај што ќе бидеш ти заедно со нив, да се такмичиш, да бидеш барабар со нив и сите работи.“ Ево рака, професоре, давам чесен збор, почнуваме, почнуваме.